Седем почнуваат вестите на Канал Плюс. Иве кои се темите на денота. Геопортал на Агенцијата за катастар нон-стоп достапен за правните и физички лица во земјата и странство. Имотен лист и картографски податоци за цела држава ќе се вадат онлайн. Кочанската бизнес заедница и локалната власт на традиционална средба ги утврдија приоритетите за работа за идната година. Нјујорк ги презема најголемите безбедносни мерки за пречек на новата година. Над милион луѓе и годинава ќе има на Таймс Сквер со рекорден број ангажирани полицајци и антитерористички единици. Наместо на шалтер во Агенцијата за катастар, имотен лист сега може да се добие на новиот портал на катастарот каде се достапни и геодетски, картографски и податоци од регистрот на просторни единици за целата територија на Македонија. Дистрибутивниот систем ќе биде достапен онлайн 24 часа за сите правни и физички лица во земјата и странство. Во зависност од желбата и потребата на корисникот, бараните податоци може да се добијат во дигитална или во хартиена форма. Дигиталните податоци се за 20% поевтини од хартиените податоци. Клучен аспект е задоволството на крајните корисници, намалувањето на можностите за грешка, реализација на голем број услуги во краток временски рок, намалување на редови пред шалтери, а со тоа и скратување на потребното време за добивање на услуга. Цената во имотниот лист доколку се порача преку дистрибутивниот систем во хартиена форма е 183 денари плюс уште 70 денари за поштенски трошоци. Тесната соработка на јавниот и приватниот сектор е во обшти интерес. Традиционално пред Нова година градоначалникот на Кочани Ратко Димитровски организира средба на бизнис заедницата со локалните институции. 2015 година од страна на градоначалникот Димитровски е оценета како успешна со завршени неколку значајни проекти. Во план за 2016 година се капиталните проекти на Кочани, брана речани колектор и причестителна станица за отпадни води. Пред крајот на календарската година градоначалникот на Општина Кочани Ратко Димитровски организира традиционалната средба со бизнис секторот и раководителите на институциите во Општината. На денешната средба која се одржа во хотел Национал, градоначалникот Димитровски истакнува. Традиционално, како и секоја година и оваа година, организираме средба со нашите стопанственици од Општината Кочани, заедно со институциите кои што се во надлежност на Обштината и државните институции во градот, односно во Обштината Кочани. Мене ми е задоволство што имаме така масовен одзив и што оваа традиција продолжува и понатаму, за да се собереме на едно место и се видиме очи во очи и си размениме искуства, бидејќи сепак се работи за два различни сектора, било да е општински државен, заедно со приватниот сектор. Ние сме поврзани едни со други и сакали или некеле мораме да соработуваме и да се надополнуваме. Мислам дека за одбележување тоа дека ги информирав во начело нашите соработници, нашите стопанственици, што беше направено во 2015 година, што не очекува во 2016 година и на крајот, нормално како и секоја, честитките кои што се за нова година. Ја користам оваа прилика, уште еднаш да се заблагодарам и да им посакам на сите оние кои што соработуваат со Обштината, многу здравје, среќа и нека им е среќна новата 2016 година. И него годината која изминува од страна на градоначалникот Димитровски беше оценета како мощна и успешна со реализирање на неколку значајни инвестиции, а ги најави и капиталните инвестиции во Обштината кои ќе се реализираат во наредната 2016 година. Во презентирањето бев многу конкретен, сакам да ги нафрлам само оние проекти кои што беа капитални за Обштината Кочани. Тоа е завршувањето на атмосферската канализација во вредност од преку 1,5 милион евра. Понатаму асфалтирањето на улиците, проект кој што е започнат, кој што е 70% веќе завршен, од 1 милион евра со заем од Светската банка. Отпочнувањето на инвестициониот циклус на браната Речани, бидејќи знаеме дека веќе се гледа крајот на завршувањето на пристапниот пат и распишувањето на тендерот за телото на браната во вредност од преку 30 милиони евра и
најбитната работа која што е, не знам, најдолгорочна за општината Кочани, односно за младите на општината Кочани, тоа е изградбата на отпочнувањето со проектот на пречистителната станица, колекторот со пречистителната станица на општина Кочани во вредност од 21 милион швајцарски франци. Заради тоа, значи, ја оценувам и реално е да ја оценуваат и другите како мощно успешна 2015 година, меѓутоа и како старт за наредните години за уште подобар успех на општината Кочани. Средба да со представниците на бизнис секторот и раководителите на институциите во општината помина во пријатна и релаксирана атмосфера на два дена пред новата година. Комплетно е заукружен долго очекуваниот проект Липец-Сојница во општина Виница. Асфалтирана е и втората фаза од овој проект, со што е заукружена инвестиција од 27 милиони денари. Деновиве заврши и втората фаза од долго очекуваниот инфраструктурен проект, изградба на патот Липец-Сојница во вкупна должина од 4,7 километри. Оваа патна мрежа е скратено решение за жителите на Липец, но и квалитетна можност за развој на земјоделството во Липечко поле, кое нуди идеални услови за развој на органско производство. Жителите кои останале во селото се надеваат на побрз развој и стопирање на миграцијата. Млади луѓе има нека да кажат, така. Млади луѓе. Има ли живот за младите луѓе овде, ако сакат да останат овде? Ако сакат да останат, има живот, ама ако сакат да останат, ако. Така. Пошто повише сака странство, да, сега со пато може да се обстане подобар живот. Фали, моментално фали канализација. Така. И водата да се обнови, водовод се обнови. Линијата, водоводната линија се обнови. И канализација, тоа. За градоначалникот Дончев, комплетната реализација на овој проект е успех, бидејќи предходно сите политички ветувања останале само на хартија. Заврши втората фаза од изградба на локалниот пат село Липец река Сојница во должина од 4,7 километри. Во првата фаза, која изведуваше фирмата Гранит, одолжено 2,5 километри и вредност на проектот 17 милиони денари, која што минатата година беше завршен. Оваа година продолживме со доизградба на уште 2,2 километри. Изведувач на работите беше фирмата Жико. Конечно, по 30 години ветување од страна на многу политички партии за изградба на овој пат, еве, изградење и веќе граѓаните на селото Липец, на селото Блатец можат да го користат. Изградба на овој пат ја скратуваат оваа траса за некаде околу 10 километри. За селото Липец за 2016 година во буџетот предвидовме околу 1,5 милиона денари средства за реконструкција на водоводната мрежа, се со цел овие наши сограѓани да имаат по-квалитетна вода за пиење. Изградбата на патот одеше во две фази. Првата беше завршена минатата година во должина од 2 километри, а втората заврши деновиве. Вкупната инвестиција во двата наврати е 27 милиони денари. Предлог буџетот на Општина Виница, реализација на програмата за уредување на градежното земјиште годинава и плановите за 2016-та, барање за утврдување мониторинг група за спроведување стратегија за климатските промени во Виница. Ова е дел од дневниот ред на последната седница на Советот на Виница годинава. Советниците ќе ја утврдат и програмата за работа на јавното предпријатие Солидарно за идната година, како и програмата за работа на Локалниот археолошки и историски музеј Теракота Виница за 2016-та. Пред новогодишна средба со представници од дежурните служби имаше утринава градоначалникот на Штип Илчо Захариев. На дежурните служби, брзата помош, територијалната противпожарна единица, јавното предпријатие Стипеон, филтер станица, казнено поправниот дом од Штип и дежурниот чувар во општина Штип им подари ваучер во вредност од 3000 динари. Денеска имав прием за луѓето од Министерството за внатрешни работи, кој прогласиве недобриот полицаец, од јавното предпријатие ИСР, ја па Стипион, од ИТА медицинска помош, противпожарната единица, од обезбедувањето нормално во општината и од општинскиот затвор. Сакам да кажам дека сите тие се вложија на вистина многу, ги следат моите проекти, ја помагаат општината максимално и на крајот можеме да заклучиме дека оваа година беше на вистина успешна. Сакам да истакнам дека успешноста на годината не се гледа само преку делата.
туку се гледа преку целиот сегмент во градот, дали граѓаните се задоволни, дали има повеќе насмевки или тага. А реакциите на граѓаните се многу позитивни тоа што го работиме и во нашиот град. Тоа не мотивира да идата година уште попосветено тргнеме, да сепак Штип го направиме да не биде втор град во државата после Скопје. Голем број домови во Северна Ириска, Северозападна Англија и југот на Шкотска останаа без струја во текот на ноќта во нов налет на бурата Френк. Овие делови на Велика Британија беа погодени од силни ветрови и обилни врнежи од дожд. Британската метеоролошка и хидролошка служба веднаш издаде 4 нови предупредувања за потенцијално катастрофални поплави во делови од Англија и Вилс, во кои би можело да има и човечки жртви. Покрај веќе постоечките 48 предупредувања за изливање на надојдените води од коритата на реките и речните канали. Мерките за безбедност за дочек на нова година во Њујорк ќе бидат најголеми досега, изјави градоначалникот Бил де Блазио. Големото јаболко е исклучително популарна дестинација за 31 декември, а секоја година околу милион луѓе се собираат на познатиот Таймс Сквер. Де Блазио изјави дека оваа година Њујорк е подготвен за дочек. Планирањето мерки за безбедност се одвива на исклучително високо ниво. На улиците ќе има огромен број полицајци, вклучително и голем број припадници на антитерористичките аили. По нападите во Париз во ноември, на еден од пропагандните видеа на ИДА прикажани се Њујорк и Таймс Сквер, наведуваат западни медиуми. Земјотрес со интензитет од 4,7 степени според Рихтеровата скала го потресе Лос Анджелес, пренесува светските агенции. Епицентарот бил во регионот на густо населените Сан Бернандино. Не се сообщува за жртви и причината материјална штета. Првиот земјотрес бил проследен со секундарна сила меѓу 3,8 и 3,2 степени по Рихтер. Председателот на владата на Република Македонија Никола Груевски свечено им додели плакети на амбасадорите на спортот Кире Лазаров, Андон Дончевски, Јошко Миленковски и Агим Ибраими. Овие врвни спортисти се здобија со епитетот спортски амбасадори на последниот избор на Агенцијата за млади и спорт за најдобри спортисти во 2015 година. Владата на Република Македонија и Агенцијата за млади и спорт неодамна решија секоја година да именуваат спортски амбасадори, а се размислуваат и да добијат и дипломатски пасоши. Четворицата спортски амбасадори изјавија дека признанието кој го добија за нив представува голема чест и обврска, во иднина уште подобро да ја представуваат Македонија во светот. Целокупната ракометна и спортска јавност не ја крие желбата годинава конечно да имаме репрезентација на едни Олимписки игри. Сепак, нашите репрезентативци се свесни дека фокусот на вниманието во моментов мора да биде на престојното европско првенство во Полска, кој ќе биде прв предизвик за националниот тим на почетокот од оваа 2016 година. Денес е последен ден за подготовките кога ракометарите ќе добијат слободни денови за новогодишните празници. Тие повторно ќе се соберат на 2 јануари, пошто подводневни тренинзи ќе заменат за Словенија. Овде е крајот на вистите, а повеќе за денешните активности гледате во Дневникот во 16:30 и на нашиот вип портал kanalplus.mk. Пријатно.